Првиот заговорник за денеска, долгогодишен автор и хуморист, некој кој што на ваков ден, денот на шегата, веројатно има многу што да каже, да не насмее може би со понекоја шала, меѓутоа колку сето тоа е можно во време на пандемија, зборуваме со господинот Војче Китановски. Добро утро! Добро утро! Добро утро, среќен празник. Денеска имаме да честитаме многу поводи. Првиот повод е фудбалот. Синоќа тоа што направивме е навистина светска сензација. Штета што условите се такви да не може тоа да се прослави на високо спортско ниво. Велат чуда не се случува, но е чуда се случува. Така. Ова е едно од големите чуда што ќе остане за секогаш. Натрева резултат што не направи сите горди и јас, да бидам искрен, скоро и да не заспав цела ноќ од радост, од возбуда и поради тоа и поради честитки за фудбалерите и успеси во понатамошните квалификации и уште еден доказ дека спортот и културата се големи и значајни работи за еден народ и само преку тие две области можеме да се прикажеме во светот. Да, не знам дали се шегувавме или бевме сериозни синоќа кога го гледавме на преварот, бидејќи ова е надпревар кој веројатно би го гледале со поголемо друштво, би го гледале каде што има нели доста навивање за репрезентацијата, меѓутоа некако го проследивме во домашни услови, изолирани услови и поведнаш по резултатот да кога се слушав со моите пријатели, велевме, ќе го прекршиме овој полициски час, па нека оди таа казна, нека оди таа казна, ќе ја платиме само да излеземе и да викаме по улиците, бидејќи таа победа е како да сме настапувале на светско првенство, како да сме го освоиле. Не, голема е сензацијата и сега не можеме точно да одмериме колку ќе бевме радосни. Ако и стадионот беше полн и имаше доста македонци на стадионот, ќе беше голем настан спортски. Сега останува само големиот резултат, другото се надевам дека во реваншот во Скопје на есен ќе има публика и може би ќе прославиме уште една победа. Ја се надеваме сите на тоа. Господин Китановски, денеска е 1 април, денот на шегата, меѓутоа како што разговаравме со Александар, не знам колку. Вака сега само момент, јас извинувам да малку се заборави. Денеска е 1 април, денот на работните акции. Значи, би сакал јас како учесник на 33 сојузни работни акции во цела поранешна Југославија, на сите акцијаши, учесници на сојузните работни акции од 1945-та, односно 46-та година, со пругата Брчко-Бановичи, до 90-та, да им го честитам овој голем празник и да се подсетиме на тие убави времиња. Ај денеска може да се одвиваат акции, иако се... Па еве, денеска ние Сдруженијето на акцијаши, Скопје... ќе го одбележиме со засадување на 20 на садници во кругот на студентската населба Тип Наумов и така ќе се дружиме да весели го прославиме овој наш празник и на акцијашите и на младината. Убава акција, верувам дека ќе има и низ повеќето општини или пак ќе потикнете вие еве со ова што го имаме ние гости од 8 наши дружинија, од 8 општини, така да тоа веќе има и по широки размери. Господин Китановски, го споменавте спортот како една од оние дисциплини кои што се секогаш сплотувачки заедно со културата, меѓутоа секако и насмевката е еден од таквите моменти, просто кога човек... Значи, хуморот мора да постои. Имало разни времења, јас тоа кажувам, дејќи се бавам со работа 50 години, и во тешките времења духот и хуморот мора да обстанат. И тоа е... Тоа е желбата и начинот и идејата дека човештвото продолжува и понатамо покрај сите неубави работи што не се случуваат, како и ова што не запати во оваа мината година. Значи, духот не може да се уништи. Некои може да пробуваат тоа да го направат, така да мора да има хумор. Е сега, како и другите области, и хуморот има своји периоди кога е на високо ниво, кога е малку потиснат, но мора да обстане. Во ова време на пандемија од година и пол и читање на различни информации кои што потоа ги толкуваме, дали се точни, дали не се точни, барем оние кои што не се потврдени со бројки, забележувате ли, имате ли вие некаков впечаток дека
малку подзаборавивме да се смееме, ама и тоа е можеби дозволено во овие кризни времиња. Добро, добро, добро. Подзаборавивме бидејќи помалку се дружиме. Значи ако сме заедно повеќе ќе доаѓаат поинтересни сцени, случувања вака секој дома затворен. Нема простор за, значи во тие пак поранешни времиња, значи тој поранешен систем, пак ќе спомнам спортот и културата, проповедаше дружење на народот. Значи, и на спортски надпревари, и на културни манифестации, концерти, значи човекот е социјално битие и треба да се дружиме. И сега со ова нова ситуација му се одзедува на народот спортот, театарот и музиката. Така да тоа е абсурд на цивилизацијата. Значи, мора да постојат тие три работи, спортот, театарот и музиката, категории, заради луѓето да се дружат. Без друштво нема ништо, како секој сам да живел, сам за себе. И онлайн да сме контактирале. Еве сега, значи рекоа, се ќе биде онлайн. И училиштето, и другите представи онлайн. Ја нек ми се јави во Министерство за здравство, реко, дали може да се вакцинирам онлайн, и рече, ме молам, не лупајте го. Бидејќи рекоа, се ќе биде онлайн. Ако се вакцинирате онлайн, некој 5G да не ви вгради. Ето сега видете, и со тоа 5G направија нејасни работи, и со други таму застрашување и заплашување, така да сето тоа не е во ред, ама овие аналитичари што ја пратат со стрбата, викаат дека ова е дехуманизација на обществото, мислам, пошироко земено со таа глобализација, и затоа јас го напишав по афоризмот, чекајќи ја цивилизацијата, ја дочекавме глобализацијата или се раси перцепцијата. Господин Китановски, во вакви услови кога читаме пред се нели неубави вести, статистика на заболени, уште по неубави со статистика на починати лица, и во услови кога и политиката е овде нели со своите луѓе кои што одлучуваат, па даваат насоки едно и друго, докаде е границата со хуморот и сатирата во која што може да се оди? Бидејќи ако се проследат оние коментари по социјалните мрежи, често луѓето меѓу себе се расправаат за тоа дали е во ред да се шегуваш или не во едни вакви услови. Има ли лимит на хуморот треба, и сатирата? Треба да има лимит. Треба секој и тие што ја водат државата и ние како народ да имаме осет докаде е границата. Докаде е шегата, каде е навредата. Така да, е сега интернетот дозволи се да се пишува и се да се... Да ние се треба процениме што е лага, што е вистина, што не е во ред. Значи, тоа е пак се средства за манипулација, но со манипулирање е докажено дека не се иде напред. А по сите диалектички норми, човештвото и ние и сите треба да одиме напред. Праќањето назад не е да, дозволено е да се критикува. Ама дозволено е, но со факти и со регуларни работи. А иначе без аргументи, тоа не е во ред критиката. Дури и по основа на перцепција на авторот? Апсолутно, значи, со ова демократија, малце тие западни сваќања, дека сите се управо, не може да се сите управо. Значи, една е вистината и треба да се држиме околу вистината. Тие мислат, дека сите различно мислат и сите се управо. А е, темата е една, таја е. И така натаму. Се што е со факти, аргументи, воре треба се цени и да се почитува и тоа да дава резултати. А ако е се контра на нормалното, не е воре. Да. Господин Китановски, пред да се одјавиме, слушнав дека еве ќе одите, ќе имате акција денеска, ќе засадите некое дрво, ќе се дружите. Како понатаму во денот ќе го прославите овој празник 1 април? Маски значи, нема да има. Имаме прво тоа засадување на садниците, потоа имаме годишно собрание на сојузот на здруженијата. 2 сата ќе имаме, видиме што сме направиле во овие 10 години, и потоа мала забава, коктел и така натаму со почитување на препорачаните мерки против короната. Маската од Тито ќе ставите или не? Денеска не, денеска не мораме, така да, значи со Тито спремаме убави работи. И така да тоа време ние мораме да го, веќе, ајде сега и сериозни теми, значи тие години некако од таму 50-та до 90-та, односно од 60-та, кога јас ги памтам убаво од 90-та, некако се прескокнуваат, се забораваат, а тие години дадоа резултати на сите полиња. Пак ќе потенцирам и во спортот, и во културата, тоа се посветуваше внимание
народот да се дружи и да се забавува и ужива во спортот. И спортот има таква моќ, еве сега, пак да се дативе на победата. Значи, радост на милиони луѓе донесе победата на нас и на цел свет. Еве реакцијата, слушаме коментаторот од Мексико како се радува, кој може да не слушам за Македонија, тој се радува на победата на една мала држава, на голема држава и репрезентација, но тоа го возможува спортот. Да, и спортот треба да се помага. Ако сите можни средства. Ако не слушнал, скоро тоа имавме представник таму, сигурно слушнал. А господине Китановски, да. ви благодарам на овој убав опуштен разговор. Наутро 1 април дозволено е малку да се шегуваме. Така. Со нетрпение го очекуваме материјалот кој што го подготвувате за време на пандемијата и секако да се олабави се тоа. Има убави работи, да... само да пройде ова и ќе има убави работи. Битно да се дружиме сите и да бидеме весели не само за 1 април, туку почесто. Да, благодарност уште еднаш. Поздрав до сите.